Бугарија нема основ да бара почитување на некакви си права во друга држава, бидејќи таа самата не ги почитува основните човекови права на македонците. Ова е ставот на обединетата македонска диаспора. Еден од основачите, Методија Колоски, кој во посета на Скопје вели дека тие се борат и ќе продолжат да се борат за зачувување на македонскиот идентитет, култура и јазик и во диаспората, но и во татковината. Дефинитивно не е убаво од страна на Бугарија да бара барање кон Македонија за исполнување на некакви права, кога во Бугарија или 14 пресуди има против Бугарија од Европскиот суд за човекови права против македонското малцинство. Сега, македонците во Бугарија се третирани како да не постојат, а нас, како една членка на ЕУ, се бара дека ние мораме да испочитуваме некакво бугарско малцинство, кој е дефинитивно помалку од бројот на македонците во Бугарија. Мето Колоски вели дека Македонија мора да направи повеќе за да интегрира диаспората и да ги искористи конекциите што нашиците ги имаат низ светот. Смета дека институциите кои се задолжени за комуникација со диаспората често се менуваат и оти мора да се консолидираат. Знаеш како, порано се одбиваше повеќе преку исто имаше еден период пратеници, претходно и Министерство за диаспора, како се беше снижено на агенција, па отворија сектор во МНР, така да мислам дека треба да се консолидираат институциите и тие координативни тела што се за диаспората. Обединетата македонска диаспора утре во Скопје ќе го одбележат крајниот настан од програмата Родом од Македонија, во чии рамки млади македонци доаѓаат во 3-неделна посета на родните краишта. Програмата пред 7 години е започнал Питер Далас, кој не знаел дека е македонец. Дури не ја посетил Егејска Македонија, каде неговите роднини му појасниле оти не е грк, туку македонец.